Кошаркарките на Баскет КАМ од Македонска Каменица го освоија Суперкупот на Македонија „Драган Василов Цевка“ и со трофеј ја започна новата сезона, откако Баскет КАМ со 63-44 славеше над Вардар. Клучен момент за победата на тимот од малото рурско градче, предводен од Тони Симик, беше третата четвртина, кога Баскет КАМ резултатски отлепи, па тоа всушност и го одлучи победникот на соочувањето во финалето од Суперкупот. Кај Баскет КАМ, Кметовска и Димова имаа дабл-дабл учинок, откако Кметовска имаше 20 поени со 12 скока, а пак Димова 20 поени со 16 скока, а имаше и пет додавања. Кај екипата на Вардар, Пишлевска имаше 12 поени, а пак Митева постигна 11 поени. Во однос на новата сезона во Првата кошаркарска лига, шампионот Баскет КАМ сезоната ја отвора со гостување кај МЗТ Скопје. Крива Паланка ќе биде домаќин на Патриотот Делчево, а пак Вардар ќе се соочи со Спорттим. Екипата на Про Баскет во рамки на првото воведно коло во новата сезона ќе игра против Бадел.